Претстојните парламентарни избори и надминувањето на политичката криза биле тема на денешната средба на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски со Торстен Фрај, пратеник во германскиот Бундестаг од редовите на ЦДУ и член на Комисијата за надворешни работи на германскиот парламент. Како што соопштија денес од ВМРО-ДПМНЕ, Груевски истакнал дека се исполнети сите услови за одржување на изборите и оти тие се излезот во насока на надминување на кризата. Граѓаните, навел претседателот на партијата, ќе имаат можност да одлучат за иднината на државата и да се определат меѓу концептот на градење и проекти и концептот на создавање кризи и деструкција застапуван од опозицијата. На средбата станало збор и за македонско-германските односи, особено за зголемениот број на германски инвестиции и нови фабрики во Македонија, вклучително и евроатлантските интеграции кои, како што истакнуваат од ВМРО-ДПМНЕ, претставуваат заедничка стратешка цел.